Ансамблот за традиционална музика и игра „Митко Алексов“ од Кочани ќе одржи концерт со Чалгискиот и традиционалниот оркестар, заедно со Тијана Јаневска како вокал, претставувајќи ја чалгиската и традиционална музика. Концертот ќе се одржи на 9 октомври, петок, во Домот на културата „Крсте Мисирков“ во Свети Николе, со почеток во 19 часот. Станува збор за целовечерен концерт на кој ансамблот преку песни и музика ќе ја претстави чалгиската и традиционалната музика. Ансамблот не застанува тука. Со свој настап на 8 октомври ќе учествува на фестивалот „Инструментите на нашите предци“ во организација на ДКЦ „Карпош“ Скопје, а на 10 октомври ќе земе учество во фестивалот „Оро весело“ во општина Радовиш. Иако станува збор за релативно млад ансамбл, кој е формиран на почетокот на 2020 година, сепак членовите, кои се 180 на број, имаат учествувано на многу фестивали и манифестации во Републикава. Ансамблот „Митко Алексов“ од Кочани се залага за едукација и зачувување на традиционалната игра и музика. Плановите за иднина се настапи и во странство, зависно од состојбата со COVID-19.